Реализирана е уметничка соработка помеѓу Италија и Македонија, односно помеѓу Венеција и Битола. Во организација на Националната установа Завод и музеј и Битола заедно со Меѓународното графичко триенале е отворена изложба на графики. Изложени се дела од македонски и италијански уметници. Овде остваривме за прв пат соработка со Уметничката академија од Винченца и оваа програма влезе во Венециското биенале за прв пат повторно, со што оваа изложба, значи, добива еден, може да се рече, светски ранг. Значи, и на тоа сме горди и понатаму ќе ја продолжиме соработката со нив. Триеналињата, значи, тие ни се во главна преокупација, ќе продолжат во Битола, значи, уметноста во Битола да ја донесеме и да ја подигнеме на повисоко ниво. Сега со овој чекор можеме да, мал, ама за нас е голем во Битола, и се надеваме дека ќе продолжиме и понатаму и ќе успееме со сите понатамошни изложби кои што ќе ги остваруваме во овој концепт кој што го има зацртан. Оваа изложба на графики е насловена Огледало. За во иднина се најавени уште меѓународни соработки и изложби кои ќе се реализираат во теков на оваа година и следната. Битола со ова веќе отвора едно ново ниво на соработка, ново ниво на творечка кореспонденција со светот, која има задача не да ја етаблира уметноста, туку да ја поврзи со секојдневното живеење како една од, можеби, последните вистини која е архивирана во мечтите, емоциите или соништата на луѓето денес. Изложбата на графики Огледало е поставена во малата сала на музејот и сите љубители на графичката уметност ќе имаат можност да ја погледнат до 20 април.